Денес во 11:30 часот повторно започна судењето на штипјанецот Гоце Д, кој во првичната пресуда во негово отсуство му беше изречена казна затвор од 12 години за случајот кој пред две години, околу полноќ, пред влезот на гаражата од домот на Дарко И, со тврд предмет го нападнал со цел да го лиши од живот, а сето тоа по нарачка од лицето Петре В, кој е осуден на 8 години затворска казна. Инаку лицето Гоце Д беше депортиран во Македонија пред скоро два месеци, за кој беше распишана меѓународна потерница. Обвинетиот се жали за судењето во негово отсуство, на кој му беа пресудени 12 години казна затвор. Инаку пред две години на 17 јули, околу 12:30 по полноќ, Дарко И, кога го паркирал автомобилот во неговата гаража, на излегување бил нападнат од Гоце Д, со умисла да го лиши од живот. Благодарение на соседите, кои ги слушнале силните удари, веднаш реагирале. Причината за овој случај е повеќегодишниот имотно-правен спор за куќа во кој живеел Дарко И, и по налог на неговиот тетин Петре В, кој е домазет, го нарачал овој чин. Пресудата сѐ уште не е донесена, затоа што ќе има повторно рочиште.